Во Прилеп веќе се чувствува раздвиженоста и предпразничната атмосфера за големиот христијански празник Свети Никола, кој што од 2006 година е прогласен за заштитник на градот под Марковите кули. Годинава по 14-ти пат прилепчани ќе ја одбележат својата градска слава. За таа цел, вредните раце на прилепските домаќинки изработија над 60.000 посни сарми, уникатен специјалитет кој што го има и се послужува само во Прилеп. Специфични се тоа што се минијатурни. И посебно е вкусна со повеќе масло варена и на тивко. Значи, овие посни сарми зрачат на Свети-Николската посна трпеза во центарот на градот. Можете да ја видите колку убаво е наредена. Да, вистинска уметност претставува редењето, може да го подигнеме малку садот каде што се наоѓаат. Одоздола прво се редат листови, за да не загори сармата, после се редат сармите, на секој ред се клава црвен пипер и масло повеќе, за да може убаво да се вари. Токму со тие мали посни сарми во 2008 година Прилеп влезе во Гинисовата книга на рекорди. Мојата керка живее во странство, а за нив таму ова е непоимливо, дека ние можеме со раце да ги свиткаме овие сарми. Прашуваја какво е тоа машинче со кој ги виткате сармите. Таја кога му покажа, е, ова е машинчето. А оваа година кумството го превзеде прилепчанецот Кирил Небрежанец. Ги канам сите верници, православни Македонци, да присуствуваат на чинот на Свети Никола во четврток, 5 параклисот. По повод Свети Никола по 11-ти пат започна и хуманитарната акција во сите православни храмови во Прилеп, каде се поставени посебно значени црвени кутии, каде граѓаните може да донираат средства за социјално загрозените семејства.